Добар ден, почитувани гледачи. Матадорот на светскиот шах Виктор Лјовович Корчној, кој во марта оваа година наврши 75 годишна возраст и се уште не мисли да се пензионира. Патем речено ја предводеше швајцарската репрезентација на неодамна завршената Олимпијада во Италија. Ко започна трнливиот и долгиот, тешкиот пат за предизвикувач на светскиот шампион Анатолий Карпов под кандидатскиот циклус 77-78 година со тесната победа во четвртфиналето во мечевите на кандидатите против Тигран Петросијан. 6,5 спрема 5,5. Многу полесно беше во полуфиналето против исто така силниот велемајстор Лав Полугаевски. Таму Корчној славеше со 8,5 спрема 4,5 при 7 реби партии за да дојде до финалниот меч на кандидатите, кој што на крајот на 1977 година се одржа, кој што се одржа во Белград, а каде што за противник го имаше исто така поранешниот светски првак Борис Василјевич Спаски. Токму од тој меч, од тој, би рекол, историски незаборавен меч, денес ќе ви прикажеме една партија. Тоа ќе биде првата победа на Корчној во тој меч, која што се случи во втората партија, а инаку Корчној беше поуспешен од Спаски и го совлада со 10,5 спрема 7,5. Имаше 7 победи, 4 порази и 7 нерешени игри за да стигне наредната година во Багио да го предизвика светскиот шампион Анатолий Карпов. И тој меч беше незаборавен, во некоја друга пригода сигурно ќе покажеме и од тој меч некоја партија. Само за подсетување, Карпов го доби по тешка борба и 32 партии со резултат 6 спрема 5. По 31-та партија беше 5 спрема 5, дури последната партија го реши светскиот шампион. Ние денес, значи, ќе гледаме партијата помеѓу Борис Василјевич Спаски, кој што во својата прва партија од тој меч се отвори со Е2, Е4, а Корчној, подготвен за полнокрвна борба, се бранеше со својата омилена француска одбрана. Е6, Д4, Д5. Тоа беше втор меч помеѓу двајцата големи шахисти, обајцата родени во Ленинград, тогашен Ленинград, сега Санкт Петерсбург. Значи, првиот меч, 1968 година, финалниот меч, исто така, го доби Борис Спаски. 9 години подоцна, дојде времето Корчној да се реваншира. Страшниот Виктор, како што му тепат, инако има опус и резултати рамни на светски шампион. И против самите светски шампиони, од оние со кои што играл, а тоа се од Ботвеник па наваму, значи со Ботвеник и со Фишер има нерешен резултат, негативен резултат има само со Карпов и со Каспаров, но затоа има позитивен резултат со Василий Смислов, со Тигран Петросијан, со Борис Спаски и со Михел Талј. По коин C3, ловец на B4, Спаски E5. C5, A3, ловец относи на C3, BC3, коње 7. Спаски, кој што во првата партија E2 се спаси, во втората со бели фигури, како што е многу важно за игра на победа и го обира најострото продолжение дама G4. Денес, најчесто на дама G4 црниот рокира, но 70-тите години најчесто се играше ова продолжение. C зема на D4. Дама G7, топ G8, дама зема на H7, сега дама C7. Црниот жртвуваше два пешаци на кралското крило, но ја базира својата контраигра во центарот и на дамското крило. Со дама C7 се заканува како со дама C3, така и со дама E5. Белиот тоа го парира со потегот коњот G1 на E2. Сега на дама E5 би следело C зема на D4, затоа црниот
продолжува со развојот. Конјот Б на C6. Сега, доколку CD4, тогаш конј D4. Па на конј D4, тогаш дама на C3. Нападнато и пешекот на E5, F4. Ловец D7. И сега дамата се враќа во центарот. Нема веќе работа на H7 и доаѓа на D3. D зема на C3. Тоа е позната позиција во шаховската теорија. И спрема денешните рецепти од оваа временска перспектива, од оваа временска растење, е утврдено дека најдобро решение во оваа ситуација за белиот е да земе со дамата на C3. И денес се смета дека црниот не може да направи потполна целосна компензација за жртвуваниот пешак. Исто така, друго популарно продолжение и со конј да земе на C3. Но Спаски, веројатно, се кајки да го изненади својот противник во оваа позиција, а големите играчи се разбира дека имаат и право на собствено мислење за секоја одредена позиција, си игра по своје и го развива ловецот на E3. Реакцијата на Корчне, кој што цел живот одлично играл француска одбрана, сите варијанти и со изолиран пешак против Карпов, и овие остри системи, одлично чувствува динамиката во француските позиции, веднаш жртва пешак со потекот D5 на D4. Сега, доколку белиот ја прими жртвата, конј D4, конј D4, сега повторно има белиот избор да земе со ловец или со дама. Ако земе со ловец, гледате, D4 беше важно затоа што се ослободува полето D5 за црните фигури и освен тоа се отвара дијагоналата, долгата дијагонала А8 H1, од каде што ловецот на C6 ќе има големо влијание на играта. Значи, по конј D5 нападнат е пешекот на F4, по G3 веднаш ловецот доаѓа на долгата дијагонала, ловец C6, топ на G1 и голема рокада. Црниот би имал одлична позиција. Белиот крал е во центарот, а дамата и ловецот се подренге на топот од D8. Јасно е дека црниот стои одлично во таа ситуација. А доколку белиот би земал со дама на D4, тогаш конјот ќе дојде на полето F5 со напад на дамата. Исто така го зема на нишан и ловецот. И по дама на C5 може да игра еден многу интересен потек, а тоа е потекот дама на C6. Сега дамата доаѓа на долгата дијагонала, размислувајќи на дама E4. Доколку белиот земе на C6, црниот ќе добие темпо со ловец на C6, ќе биде нападнат ловецот. А ако продолжи со голема рокада, на пример, уште еден многу интересен потек, тоа е дама B6 во оваа ситуација. Со закана дама B2, белиот би бил приморан да земе на B6 и по AB6 виси ловецот да земе и со ловец на B6. Но црниот ќе земе со топот на A3 и веднаш ќе се заканува со мат крал B1. Сега топот доаѓа на А4. И тука е јасно, не треба да се биде голем играч за да биде јасно дека црниот има одлична позиција. Се заканува конкретно со топ Б4 да освои фигура, а напаѓа и на Ф4. Гледате, топот одлично работи по четвртиот ред, другиот е на Г линијата, така што оваа позиција
Еу бао да се игра само со црни фигури. Спаски тоа го проценил добро и затоа во нашата партија, поточно во нивната партија, тој нема веднаш да го земе пешакот на D4. Значи по D4 да се повлекува со ловецот на полето F2. И дури по голема рокада на црниот, сега во овој миг го зема пешакот на D4. Значи тоа се се финеси кои што многу значат во врвниот шах. Конј зема на D4, дама зема на D4. Сега ловецот не е така изложен на F2 како што беше изложен на E3 и освен тоа, иако се чини дека белиот загубил темпо, сепак тој сега добива темпо за да го нападне важниот пешак на црниот на полето А7. Се разбира дека тој пешак црниот никако не сме да го даде. Од тука Корчној продолжува со B6. А Спаски со својот ловец, кој што е ограничен во своите дејства, доаѓа на H4, затоа што со право чувствува дека конјот на E7 е потенцијално многу силна фигура. Може да дојде на силното поле F5, од каде што ќе контролира 8 полиња, додека не се гледа перспектива за тој ловец. И затоа тој сака да го замени ловецот за конј. Одговорот на Виктор Лјовович е ловецот D7 на B5. Патем ја напаѓа и дамата. Дамата доаѓа на полето E4. Ловецот носи на F1. Сега доаѓаме до првата, би рекол, критична ситуација, каде што Спаски има можност да форсира реми, ако сака. Тоа можеше да го направи на следниот начин. Дама на А8 шах и пок крал D7, не голема рокада, туку топ на D1 шах. Ако играше голема рокада, кралот ќе дојдеше на Е8 и по измената ќе дојдеше топовска завршница каде што црниот би стоел добро. А сега во овој миг не, затоа тој треба да дојде со конјот на D5. И да го принуди противникот на топ D5. Е зема на D5. Дама зема на D5. И по крал C8, повторно дама А8 и дама D5 шах. Имено ако дојде на E8, сега по измената топ дама D8, дама D8, или прво ловец D8, дама D8, дама D8, крал D8, крал F1, таа топовска завршница се разбира ќе биде добра за белиот. Тој има опасен Х пешак. А додека е кралот тука, значи ако беше со голема рокада, тогаш црниот ќе земе на G2, а кралот ќе му биде близу за тој пешак. А тој на C3 ќе биде коска во грло. Но Спаски се разбира се уште не мисли дека треба да се откаже од обидите да направи предност во оваа ситуација. Меѓу другото, тој смета и на тоа дека има пешак повеќе, кој што во завршница може да ја реши партијата силниот, потенцијално силниот Х пешак. Но до завршница, нели, боговите ја измислиле средишницата, таа треба да се помине успешно. Значи, Спаски не го бира продолжението дама А8, туку тој зема на F1 со топ. А сега црниот, значи, игра
top potez na 1. Crni odigra odličan potek, top na d5. Vidiš, ja zatvara ta dijagonala i je podgotven po potreba da gi udvoji topovite. Освен тоа и се одврзува. Сега сака првенствено конј f5, ако тоа биде дозволено. Но спаски тргне на h4 со ловецот, за да го замени за конј и тој тоа го чини. Дама е 7. Многу фигури се сменија и сега доаѓаме до една нова фаза од партијата, тоа е така наречената четврта фаза во шаховската партија. Нели првата е отворањето, па средишница, па завршница, но заради комплексноста на проблемите кои што мора да се решаваат во завршница со тешки фигури, со дама и со топови, е наречена четврта фаза. Значи, бара исклучително мајсторство и умешност играње на вакви позиции. Белиот е на потек. Тој игра топ на f3 и нападја на c3. Крал b8. Уште еден оптимален потек. За да не виси пешакот на c3 со шах. И воопшто во оваа ситуација не сме спаски да го земе тој пешак, затоа што брзо би ја загубил партијата по дама на h4 шах. И на евентуално g3 или ако дојде со кралот некаде, повторно дама на h2. И ќе станат многу активни сите црни фигури. Но велам, ова беше моментот кога, важен момент, кога белиот требаше да одигра исто така многу точно. Многу точно, а веќе се приближува и цајтнотот, не е лесно да се одберат најдобрите решенија. Анализите кои што ќе траат повеќе години за да се доближи човек до вистината во оваа комплексна позиција, а денес и со помош на компјутер ќе покажат анализите дека најдобро за белиот во оваа ситуација беше потегот g3. На што и црниот мора да игра многу точно и прецизно. Дама на c5. Дама e3. За белиот се разбира е многу посакувачки да се променат дамите. Штом би се промениле дамите во некој ваков вид, тоа значи дека веднаш тој ќе биде подобра страна. Топ на d4. Дама на c3, сега топ на c4. Дама е 3, дама c6, со закана топ е 4. Дама d3 и сега топ d4. Тоа е потек, се разбира, тоа е више математика. Тука тоа човек не може да го види едноставно. Може само да го пронајде по долги и суптилни анализи, би рекол, за оваа партија. Значи, користени се анализите и од Каспаров, и комбинирано Каспаров со компјутер. Со добар компјутер. Значи, сега топ на d4. Важен потек. И по дама d4, дамата носи на f3. Топ d1. Конечно белиот да ги спои своите редови. Дама h1 шах. Значи, ова е оптимална варијанта, оптимална игра на двете страни. Дама h2 шах. Крал c1. Дама g3. И доаѓаме до ситуација каде што е јасно дека партијата би завршила нерешено. Белиот крал се засолни, нема никакви проблеми, додека сега конечно билиот направи координација на своите фигури и во најмала рака може да ремизира со вечен шах. А не може ниту повеќе, затоа што и црниот има активна контраигра. Значи, ова
позиција, јасно е дека би завршила нерешено. Што беше играно во партијата? Значи, Спаски не го најде потегот G3, тој одигра крал на F1. Тој се надева дека ќе успее да го засолни кралот на кралското крило, да ги поврзе фигурите и да почне да размислува понатаму да го движи ха пешакот. Но црниот веднаш игра активен потек, топот, секако кралот, затоа беше важно да дојде на B8, да се заштити од шах по дијагоналата и сега е подготвен за активни дејства. Многу е важно активноста на фигурите. Сега напаѓа директно на пешакот на G2. Сега, ако пешакот тргне напред, например G3, тоа многу би го ослабело, се разбира, вториот ред. И црниот веднаш би дошол со дамата на C5. И сега, например, H4 не би било добро, затоа што би следел ваков удар, топ G3. Нели, топот го штити полето F2, за да не добие мат, веднаш би загубил. Би морал да влезе во една ваква позиција. Значи, по дама C5, единствен потек би бил да дојде со дамата на B4, да побара измена на дамите. И по евентуално дама на D5, со напад на топот, да дојде со дамата на D6, шах, дама земе на D6, е земе на D6, но тогаш црниот ќе земе на H2 и ќе дојде во добиена двотоповска завршница. Се заканува со топ H1, да го земе противничкиот топ, а доколку дојде со кралот на G1, за да го не возможи тоа, тогаш топот ќе го земе и пешакот на C2. И ќе му останат сите активни фигури. Значи, во таа позиција по топ на D2, единствен потек, правилен, е топ F2. Тоа и се разбира, Спаски го наоѓа тој потек, топ D2. Но црниот сега доаѓа со другиот топ на D8 и го засилува притисокот. Дама на F3. Се обидува, дали, да нападне нешто, но по дама F3 сега го менува едниот топ кој што го брани белиот, топ F2, крал F2, другиот топ доаѓа на D2. Многу важно во сите овие случувања дека топот на А1 не влегол во игра, значи се уште не учествува во играта. Сега по топ D2 шах, единствен потек за белиот е да се качи горе на G3. Затоа што доколку дојде на пример на F1, тогаш дамата доаѓа на C5. Гледате како е ангажиран околу полето F2, значи ќе нема активни потези, виси на C2. И сега, например, доколку се обиде да го внесе топот во игра со топ на Д1, ништо не работи, со топ на Д1, например, тогаш би добил шах на C4 и по крал Е1, дама на Д4. И по топ Д2, дама Д2 шах, крал Ф1, дама C2, C пешекот ќе излезе многу брзо, затоа што во дамска завршница не може да даде вечен шах. Значи, гледате со какви проблеми се соочува во оваа ситуација Борис Василевич. Тој доаѓа со кралот, значи, на G3. Крал G3, единствено правилно решение, но сега гледате како црниот ќе везе. Дама D8. Сега дамата ќе ја префрли на Г-линијата. По дама на Г8, значи, дамата наша е на F3.
замената на дама F3, топ F2, крал F2, топ D2, крал G3, сега дама D8. Дамата стои на F3. По дама D8, повторно дама на E4. Дама G8, шах. Белата дама мора да стои на таа дигонала за да го штити пешакот на G2, а на E4 ја стави спаска за да го штити и пешакот на C2. Крал H3, дама H8. Крал G3, сега дама G7. Крал H3, топ D8. Сега играта се префрла тежиштето на играта на кралското крило. Сега белиот се заканува со мат. Како тоа да се спречи со G3 или со G4? Но точен е само едниот од тие два можни потези. G3 би било решавачка грешка во оваа ситуација. Заради дама на Х8 шах и по сега не може крал Г2 заради топ Д2 и дама Х2, а по крал Г4 топот ќе дојде на Г8 и по крал Ф3 дама на Х2 и не може да штити белиот на Г3, а тоа значи дека ќе биде матиран. Затоа во таа ситуација мора да направи повеќе простор спаски за својот крал и тој доаѓа со пешакот за две полиња напред, G4 како единствен можен потез во таа ситуација. Следи топ на H8 шах, крал на G3, дама на H6. Сега се заканува и со дама H3 и со дама H2, што е уште по-конкретно. Значи, единствен потек е дама на G2, да ги штити и пешекот на H2 и полето H3. Дама H4 шах, крал F3, повторно назад на отворената делинија. Значи, сега предизвика една слабост. Дамата дојде во пасивна ситуација, кралот на F3 малку изложен и повторно сака сега да пенетрира преку полето D2. И ова беше последниот критичен момент во оваа тешка драматична партија, каде што Спаски ќе направи грешка. Да не заборавиме дека ова е 34-тиот потек, тоа значи има уште 6 потези до контролата, а веќе обајцата се во жесток цајтнот. Но на Корчној му е полесно да игра оваа позиција. Тој има иницијатива, ништо особено не ризикува, додека Спаски мора да се брани со единствени потези. И ова беше последниот момент кога Спаски, кој што патем речено добро се бранеше, можеше да ја спаси партијата доколку го доведеше на помош и својот топ, да ги поврзе на овој начин редовите со потекот топ на F1. И по топ D2 да дојде со топот на F2. Сега белиот сака да земе на D2 и на два пати на D2 и по дама на D8. Кралот доаѓа на полето G3. И сега веќе белиот ги спои своите редови како што треба. Сега веќе црниот нема конкретна акција, нема објект за напад, каде да нападне, и би морал веројатно да се задоволи со вечен шах, кој што може форсирано да го постигне доколку одигра топ на C2. За по топ C2 да даде шах на полето D3. Сега се разбира, ако покрие, ќе го земе топот, значи белиот би морал да дојде со кралот на H4, истото ќе се случеше и на F2, ако дадеше, и сега по дама H7, партијата е реми, вечен шах. Значи, ако дојде на G5, дама G6 ќе го врати, ако дојде на G3, повторно дама D3 и вечен шах, и тоа ќе беше награда за Борис Василевич Спаски за тешката и очајничка одбрана, добра одбрана, но
Тоа е нашата позиција. Дамата е на H6. На H4, крал F3. Тоа е нашата позиција. Значи, по топ D8, белиот можеше да се спаси само со потегот топ на F1. Но во цајтнот, речи си, секој инстинктивно би го одиграл потегот што го бира Борис Спаски, а тоа е дама на G3. Значи, веднаш се обидва да ги смени дамите. Но се разбира, Корчној доаѓа на полето Е7, силно беше и дама Х7, и сега веќе ќе користи и долгата дијагонала за напад. Значи, преку полето Б7. Г5, за да направи излез за кралот, но веќе се е готово. Топ Д2 го сече и по вториот ред. Гледате сега, дамата е пасивна многу фигура, не може да биде вклучена во играта. Крал Г4, дама на Б7. Заканата е топ на Г2. Дамата зема на C3. Сега на дама C3, топ на G2 шах. Крал H3, сега топ F2. Сега сака топот да дојде на F3. Значи, доби важно темпо и по крал G4, последниот потек, 40-тиот на Виктор Корчној, дама на E4. Сега не може белиот да го одбрани пешакот на H4, а тоа значи брз мат, топ H4 и топ F4, затоа што на дама G3 би следел потекот топ G2 и белиот би ја загубил дамата. Значи, една одлична партија, една тешка партија, каде што двајцата големи лути ривали ќе покажат, рече си, се на што се способни, се што можат, но во оваа партија Корчној успеа повеќе. И импресионираше начинот на кој што ја водеше играта, кога владееше се иницијатива, каде што со тешките фигури успеваше преку трите фронта, и од дамското, и од кралското крило, и преку центарот, да го донесе толку вешто белиот крал во матна мрежа. Тоа би било, почитувани гледачи, се за денешниот коментар. Поздрав од мене.